додека Лука Дончич не дојде, се разбира, со многу помалку сезони, па ќе оди Дончич многу, многу подалеку во својата кариера. И сега изворено преигрување за Абум. 28-21, како да не постоеше одбраната на Ценевита Олимпија. Наместо да затворат во рекето, тие се тргнува, не се тргна. Но тоа е нивен проблем. Оди Алибегович одеше на забивање. Оу, каква грешка. Кук за Кефија, ове за Абу и за атрактивно забивање. 64-59, тајм-аут бара гостинскиот тренер Големац. Како да подзаспаа кошаркарите на Ценевита Олимпија. Знаа да бидат и подобри и по-квалитетни, но треба да се изгористи ова нивна игра, кога веќе мрзата е вака расположена. Ајде, идемо дајде, финиш! Кук. И натаму Кук, саме Абу, далеко од кошот. Кефи, одлично за Абу, еве го со забивање и 72-66. Логично е да има тајм-аут за екипата на Ценевита Олимпија, затоа што веќе е 6 разлика и затоа што времето тече. Да, еве го сега. Говара тајм-аут Јурица Големац за да се обиде да ги врати своите играчи, како неколку пати претходно во овој меч.